Задоволство е денес да сме овде присутни на улицата Трајко Николовски, каде што изграден овој прекрасен мост. А задоволство е уште поголемо ако се знае фактот дека последните 48 години се нема изградено мост на градската река во општина Прилеп. Овој благодет ќе го користиме сега сите ние и идните генерации сигурно во наредните 50 и повеќе години. Јас сум сигурен дека на задоволство на сите овој мост ќе представува гордост за нашиот град, за нашите граѓани. Да кажам дека површината на овој мост е 849 метри квадратни, должината е 24 и мостниците уште 6 метри 30 метри, широчината во натесниот дел на мостот е 22 метри,